За да ги споредиме следниве броеви, сите морат да се претворат во дропки или во проценти или во децимални броеви. Ние овдека сите овие броеви ќе ги претвориме во дропки. 45% е еднакво на 45 врз 100. Четириесет и еден врз 100 си остануват 0,42, тоа е еднакво на 42, значи 42 врз 100. 4,35. Ќе го претвориме во дропка, али да има именица 100. Значи овде прошируваме со 20. 3 по 20 и 5 по 20. 4 цели останува. 3 по 20, 60. 5 по 20, 100. Што значи? Најголема дропка овдека е 4,60. Запишуваме. 4,60. Поголема. Наредна дропка е 45 стотинки. Значи запишуваме 45 стотинки. Потоа доаѓа 42 100. Запишуваме 42 100. И последна дропка е 41 стотинка. 41 стотинка. Меѓутоа, бидејќи овие не се оригиналните броеви, ние сега ги заменуваме оригиналните броеви. Што значи? На првиот број одговара 4,35. Поголем. 45 стотинки одговара на 45%. Наредно. 42 стотинки одговара на 0,42. И последниот број е 41 100, односно 41 стотинка. Ова е конечниот резултат на дадената задача. Толку за денеска.